Здраво, еконаучници, добре дојдовте во нашата екоучилница. Денеска ќе се запознаеме со експериментот Експеримент за портокалот. Овој експеримент можете да го направите во вашите училници, занимални, дома. Со овој експеримент ги препознаваме различните својства на портокалот со помош на своите сетила. Внимателно следете не и почнуваме. Потребни материјали ни се: два сада со вода и два портокали. Најпрвин го лупиме едниот портокал и го ставаме во едниот сад со вода, а вториот портокал го ставаме неизлупен во другиот сад со вода. Набљудуваме и констатираме дека излупениот портокал потонува, а неизлупениот не. Од овој експеримент заклучуваме дека кората од портокалот има мали меурчиња, тоест воздушни џебови што не дозволуваат да потоне портокалот, за разлика од излупениот портокал, кој е без обвивка и потонува.